Вчера СДСМ побара Регулаторната комисија за енергетика итно да ги повлече правилникот и тарифниците со кои ја укина дневната евтина тарифа на струјата, која важеше од 13 до 16 часот. Притоа СДСМ ја повика ВМРО-ДПМНЕ јавно да се приклучи кон барањето на СДСМ и да не го оправдува својот молк со наводната независност на Регулаторната комисија за енергетика, затоа што и претседателот на таа комисија и еден нејзин член се истакнати членови на ВМРО-ДПМНЕ, а еден од нив е дури и поранешен член на извршниот комитет на таа партија. Според досегашните реакции на Регулаторната комисија за енергетика, таа не покажува интерес да ги повлече правилникот и тарифниците и да ја врати цената на струјата на претходното пониско ниво. За жал, од владеачката ВМРО-ДПМНЕ и од нејзините медиумски мегафони нема ниту информација, ниту коментар за скандалозното поскапување на струјата од околу 20%. Затоа денес СДСМ уште еднаш ја повикува ВМРО-ДПМНЕ јасно и гласно да им го каже на граѓаните својот став во однос на укинувањето на дневната евтина струја и јавно да се приклучи кон барањето на СДСМ до Регулаторната комисија за енергетика итно да ги повлече правилникот и тарифниците со кои ја укина дневната евтина струја, која важеше од 13 до 16 часот. Граѓаните мора да го знаат ставот на ВМРО-ДПМНЕ во однос на ова прашање, односно мора да знаат дали ВМРО-ДПМНЕ ќе се приклучи кон барањето на СДСМ до Регулаторната комисија или ВМРО-ДПМНЕ и понатаму ќе молчи и ќе го поддржува поскапувањето на струјата и укинувањето на евтината дневна тарифа.